Гостем во Република ТВ е доктора Татјана Баевска-Вучковиќ, директорка на Здравствен дом Скопје. Добар ден. Добар ден и до вас. Благодарам на поканата. Повикувачкиот центар Ало Докторе работи повеќе од 2 години. Кој го сочинува тимот кој одговара на прашањата на пациентите? Во месец септември 2014 година започна со работа повикувачкиот број 15123 или кол центарот Ало Докторе. Една едноставна алатка во здравствениот систем која што доближува за прв пат ваков вид на здравствени услуги до граѓаните на територија на цела Република Македонија. Значи, бројот може да го користат не само граѓани од град Скопје, туку од цела Република Македонија. Ало Доктор е сместен во базата нитната медицинска помош во Скопје, во близина на поликлиника Букурешт. Поврзан е со диспетчерскиот центар нитната медицинска помош од Скопје, при Здравствен дом Скопје. А проектот е организиран и се ангажирани, значи надвор од работното време, колеги, специјалисти и доктори, меѓутоа и пензионирани колеги, кои што 24 часа ја покриваат оваа линија. И до сега вкупно бројме 25 доктори кои што се ангажирани со предвиден распоред, ги покриваат 24 часа во денот и се достапни на овој број за граѓаните кои го имаат потреба. Дали овој број стана познатлив кај граѓаните во Македонија? Да. Знаете како, за прв пат, како што кажав, една ваква услуга се доближи до граѓаните, меѓутоа бројот на јавувањата и во одредени ситуации како и колку е помогнато за граѓаните, на вистина стана препознатлив. До денеска бројме повеќе од 140.000 јавувања. Неделно, бидејќи просекот го вадиме извештаите на неделно ниво, имаме од 1200 до 1500 јавувања. Во периодот на одредени, би кажала, ситуации и состојби во текот на годината, како што беше елементарната непогода со поплавите, со земјотресот, сега со периодот на респираторни и грипозни состојби, значи сме бележиле јавување од 1700 до 2000 јавувања неделно. Меѓутоа, просекот во главном е од 1200 до 1500 јавување. Како се постигнува? Па, знаете како, ги следиме потребите, значи, и према тие такви одредени ситуации кои што нели отстапуваат од секојдневието, тогаш ги појачуваме, значи, бројот на колеги кои што се во одредена смена, бидејќи, како што кажав и на почетокот, представува едноставна алатка, меѓутоа многу корисна. Зошто? Бидејќи во тек на 24 часа, вие можете да добиете соодветен медицински совет и соодветна симптоматска терапија за одредена состојба и да ве упати стручно лице што понатаму да превземете. Значи, Ало Докторе нити лекува, нити диагностицира преку телефон. Едноставно, секој еден во даден момент има потреба да се обрати на стручно лице за да добие соодветен совет. Кој најчесто се јавува на бројот 02-15-123? Значи, 15-123 од сите е максимално искористен. Меѓутоа, највулнерабилните категории се старите возрастни лица кои што во главном и живеат сами. Во доцните вечерни часови или раните утрински часови самохрани родители. Потоа во периодот на викенд, бидејќи сме правиле анализи на повиците, во период на викенд, во период на распуст, доста се користи од млади лица, адолесценти. Значи, секој према соодветните потреби се јавува на овој број, пардон, и добива соодветен медицински совет. Значи, на една мајка е илустративно да кажам, која што е сама дома, не може да отиде до соодветна здравствена установа, а детето има 40 температура, наједноставно и е да го повика овој број да добие соодветен совет. Или младите, доколку консумираат повеќе алкохол, па некогаш не можат и не знаат како да се справат и да се снајдат, а нормално е да ете им е срам или страв да отидат дома или да се јават на родител, го користат овој број. Старите лица, кои што живеат сами, кои што природно е да имаат отежнато движење и некогаш, дали се временски услови или други некои околности, не може да се јава до најблиската здравствена установа, го користат бројот. Меѓутоа, статистиката која што имаме и целно како и зошто се почна овој проект и овој повикувачки број
е тоа што 194 бројот на итна медицинска помош беше единствено достапен како прва линија за одредена здравствена услуга или совет. На овој начин ние успеавме да 30% диспетчерот на итна медицинска помош биде растеретен од би кажала состојби и ситуации кои што не се зитна медицинска помош, двата центри се поврзани, така да доколку колегата од Ало докторе смета дека повикот е зитна медицинска помош, тој го препраќа бројот и понатаму се превземе интервенција и обратно, доколку некој се јави на 194, а колегата од диспетчерот смета дека е повик за Ало докторе, тој го препраќа повикот. Значи, на некој начин си помагаме во системот да се систематизираат работите и да 194 биде растеретен, бидејќи 194 е служба за итни случаи. Кои се најчесто поставуваните прашања на Ало докторе? Па, има многу прашања, значи би ги набројала состојбите, промени на климатско време, промени на расположение, кои што исто така се поврзани со климатско време, се јавуваат за одредена диагностичка процедура, ја слушнале од некого, па да прашаат каде, што, како, кој е начинот. Во делот на педиатриските значи, пациенти за децата, во главном се јавуваат да се консултираат за одредена вакцина или ако има некоја реакција од некоја вакцина. За младите кажав, значи, се јавуваат за еве, одредени состојби или, како да кажам, периодот на тинеџерство и пубертет знае да биде турбулентен, па некогаш имаат потреба со некого да разговараат. А не е родител, да. Па се јавуваат на овој број и го користат. Токму и во таа насока ни дадоа младите една идеја да во текот на годината оформиме посебно повикувачки број во соработка со МВР за млади и за адолесценти, бидејќи многу е важно да има да знаат каде може да се обратат, значи ке стручни лица кои што во одредени ситуации би им помогнале и за нели безбедност при собраќа и така натаму, бидејќи статистиките кои што ги имаме за жал, најголем број на собраќајните незгоди се во главном од млади лица во алкохолна состојба. Сигурно има и интересни моменти кои би можеле да ги споделим со јавноста во неколку ситуации тимот на Ало докторе спасили луѓе од сигурна смрт. Па имаме и такви ситуации, значи она што вака највеќе двои како случај во летото 2015 година, двајца другари при планинарење во источниот дел на Македонија, едниот е каснат од змија, кои што биле поприлично оддалечени, значи од градот и од најблиска здравствена установа и едноставно другарот во моментот што можел само да направи е да сврти на бројот 15123 и едноставно е дадено совет како да постапи до симнување до соодветната установа, каде на времено да се јави, да прими серум и едноставно е спасен еден човечки живот на младо лице. Бројни се случаевите, како што кажав, кај родители кои што не се во можност значи, да од разни причини да дојдат до некоја здравствена установа, да се даде совет како да се намали температура или многу се страшни, да кажам, оние моменти на конвулзии или грчеви ке децата, профузни повраќања или диареи кога детето веќе дехидрира. Исто така сме имале случај на стара жена која што сама живееше во исто некаде од Централна Македонија повикот, која што се изгорила, се попарила, па даден е совет како да се само помогне додека нели друга стручна медицинска помош не се даде. Така да бројни се ситуациите и она што е многу важно, бидејќи разговорите се снимаат, кога ќе се помогне на некој, дел од граѓаните знаат да се јават и само да се заблагодарат, бидејќи одиме во насока да сепак има стручен совет. Бидејќи сите ние имаме искуство кога има некоја ситуација, нели, со пријател, со роднина, ќе се слушнеме, ќе размениме искуство, меѓутоа во оваа ситуација станува збор за соодветен медицински стручен совет од стручни лица. Што ја одбележа 2016 година во тимот на Ало докторе? Па, бројни јавувања, значи, се најдовме тука во прва линија, како што кажав, во периодот на поплавите во месец септември, каде што на вистина
помогнавме на многу наши граѓани за да добијат соодветен совет и како да се справат со последиците од поплавата. Вообичаено помагаме и во справување со последици од топло време. Потоа следеше нели еден период кога имавме неколку последователни земјотреси. Значи бројни беа тогаш јавувањата, да, бидејќи стравот и паниката нели си го чини своето. Така да дававме апел да бидат нели колку што може граѓаните да ги почитуваат препораките кои што ги дававме. Сега крајот на годината и почетокот на 2017, значи последиците од справување со студено време. Бројни се јавувањата, тука достигнувавме до 2000 јавувања во текот на денот. Така да како една, повторно ќе кажам, едноставна алатка во здравствениот систем, меѓутоа, искуството и статистиката која што имаме покажува дека навистина е корисна и искористена од граѓаните. Кои се новините кои ги планира Здравствениот дом Скопје? Здравствен дом Скопје представува најголема јавна здравствена установа во Република Македонија и ја покрива територијата на град Скопје и околните населени места, вкупно 17 општини, на ниво на примарна и секундарна здравствена заштита, единствена итната медицинска помош со домашно лекување, 9 дежурни ноќни пункта и во тој правец, во таа насока, значи, гледаме да на секој можен начин визијата на менеджерскиот тим е да ги доближи здравствените услуги до граѓаните, бидејќи на тој начин влијаеме на квалитетот на секој еден поединец и различен вид нели на корисник на наша услуга да ги доближиме према местото на живење. Во тоа успеваме изминатите неколку години, бидејќи вкупно 25 нови специјалистички кабинети се отворени во поликлиниките. Во 2016 година имаме 7 нови специјалистички диагностички процедури кои што се започнати во Здравствен дом Скопје. 35 специјалисти имаме превземено од приватно во јавно здравство. И како што кажав, на секој начин гледаме да ја доближиме услугата, бидејќи системски правиме рационализација на здравствените услуги, го растаретуваме терциерното здравство. 2016 година ја завршивме со 95% на комплетно обработени наши пациенти на ниво на секундарна здравствена заштита. Значи, само 5% се препратени на терциерно ниво. Сето тоа ги скратува листите на чекање, ја доближуваме здравствената услуга до секој еден поединец, а системски правиме рационализација во здравството. Доктор Баевска, ви благодарам за гостувањето во Република ТВ. Благодарам и вас.